Почитувани гледачи, евене се уште едно издание на емисијата Наша кујна. Разговараме со нашата сонародничка, господјата Милка Пресилска, која што ќе не запознае што таа направи во Македонската народна општина, каде што имаше еден надпревар вешта жена. Јас направив погача и затоа го добив првиот прајс. И сега да поканив да дојдете и да ви покажам како се прави таа погача. Па, ви благодарам за вашето гостопримство тука. Би сакале да дознаеме како се прави една таква прекрасна погача. Па, еве, најпрво почнуваме, ја загреваме фурната на 200 степени и почнуваме со месење на погачата. Би сакале да знаеме што ни е потребно за да се направи една таква погача? Еве, вака сега, за ова погача ни се потребно млеко, квасец, шејкер, сол, прашно и масло. Ставаме 1 литар замлачено млеко, потоа ставаме 2 квасеци, ставаме 4 лајци шејкер и 20 лајци прашно. Тие добро ги избиваме и ги оставаме малце да покисни, колку 15-20 минути, а потоа додаваме солта, маслото, 2 филџани масло за црно кафе и 2 лајци сол, а брашно додаваме колку што ни е потребно, према да не е тестото ни многу јако, ни многу меко. Ајде да погледнеме како тоа го правите. Е, сега. Тука го стопливме малце млекото, колку да трае прсто, да не е многу жешко или ладно, и потока го земаме и го ставаме во ванну. Го тураме млекото тука, потоа тураме 4 лажици шејкер, го замешуваме, потоа ставаме 2 квасеци и мешаме, и потоа ставаме 20 лајци прашно. Ставаме лајците и воедно мешаме да се растопи шејкеро и квасеци. Така, од прилика, да се пае се, колку да се... Значи си знаете вие кога е се готово? Да, да, да е... Една лажица повеќе или помалку не е? За квасецо да скисни, да. Така, не мора да е многу разбиено, ако има некоја грудка, таа ќе се растопи потоа. И го оставаме да покисни малце, да се спувни квасецо. Колку време треба да стои? Прилика 15 до 20 минути. Поминаа 15 минути, што следува сега? Сега следува, ставаме солта, ставаме маслото и потоа промешуваме малце и потоа почнуваме со додавање на брашното. Брашно си додаваме од прилика, како што рековме предходно. Колку лажици? Доволно да, за колку треба за тестото, да не е многу најако, да не е многу намеко. Додека е меко, мешаме со лажица, а потоа помесиме тестото со рака.
значи отприлика вие знаете кога да застанете, смесата кога да е готова. Треба малце да си построг на рацата. Тоа баш сакав да ве прашам. Сака доста месене, за да излезе убава. Инако, ќе биди како грешено погаче. Колку погаче вака имате направено во вашиот живот? А, не можем да е тоа. Премногу. Сте правиле за свадби и такви работи? Да, да. Ме за свадби сега пред две недели. Еве, кога е доволно сега тестото измесено, повагано, го бајдаме на работната маса, продолжуваме со месење, се измеси уште по-добро. Значи повеќе фитнес, со двете раце. Да, да, да. Треба доста месење, додека почне да се одлепува тестото од рацете. Значи така знаете кога да наставите. Да. Од прилика вака колку време треба да се меси? А, зависи 10 минути, зависи до тестото некогаш. Се осеќате уморна вака или, или љубовта спрема погачата е посилна? Јас од срце работам вакви работи право. Кој ве научи да правите ваква убава погача? Мојата мајка. Мојата мајка беше многу мерак за месење, многу месеше, многу ни правеше благи работи, секакви сукани, секакви погачи. И да ви кажам право, можда не е верно, али јас имам почнато да месам реп на 7 години. На 7 години уште? На 7 години. Мојата мајка почна тутун да сади, има браќа двајца помали, не остави дома јас да ги вартам. И на село живеевме, кај што сум родена. Родена сум во село Вранче при Лепско. Не ни доста са леп и јас седам да направам. Не знам како ги викате и как дали ги знаете, едно време мајките ни праја со сода, како кори мали, како питулици и пржени во масло. Сама ги направив и ги нарани праќа ми. Од тога јас сум во тесто. Ова беше кога вие бевте само 7 години? Само 7 години. А вашите браќа беа помали? Мојот брат еднио беше 2 години, а другиот беше некој 9 месеци и година. Значи, вие бевте големата сестра. Каде се браќата сега моментално? Двајца браќа имам стари крај, во Прилеп, а еден брат имам тука во Австралија, во Перт. Сигурен сум дека тие ја паметат вашата прва погача на 7 години. Да, да, да. Дали вие ги употребивте истите сега работи што тогаш ги користевте? Не, не. Или од прилика си рече? Да, али од прилика што сум ја гледала мојата мајка. Од прилика. Не толку погодени, али направив за да имаме да јадиме. Значи имате вие огромно да искуство на вистина. И од тога и почнато имам. И со задоволство месам, со задоволство правам, со задоволство кувам. Океј. Од како ќе се измеси убаво тестото? Се веќе го правиме во должина и кога ја добиваме таа должина, тестото го делиме после на три дела. А зошто така, на три дела? Потоа ќе ни покажи нината зошто на три дела. Ето така. Треба да биде двата еднакви едни дел, ако е малце помал. Тој дел го оставаме на страна. Ето така. Тие двата дела ги делиме на 5 еднакви делчиња. Добро. Така. За потоа да ги формираме оние листови, оние красните делови. Красните делови на погачата. Кај нас ја нарекуваме свајчата. Свајчата. Така? Е, тука погачата.
кога вие рековте на три дела, јас ти реков да не случајно еден дел за вас и два дела за вашите брајча. Не. Сега ги правиме во топчиња да дојдат сите еднакво. Ето така. Не мора да се толку, пошто ќе се суча после. Значи, вие доста време од денот си го трошите во вашата кујна. Јас кувам од 6 сата на Саваеле па се до 3 на одручек. Во мојата продавница, што рековме, ланч бар. Кувам. Има ли погача таму? Немам погача, али правам пици, правам сосич ролс, пошто доста се австралци околу кастомерите. Правам секакви работи. Сигурен сум ако пробаат од погачава, да, ви платиле повеќе да. Има за погачава, не за пица. Има пробано, појќе пати. Да. И све што ќе направам исто, и му кувам и манджи наши македонски. Правам типерки полнети, правам сарма, правам граф со ќофте. Повеќе ги јада моите манджи, него што ги јада нивните кои ќе некогаш кој ќе направиме австралско јадење. Ја осеќаат љубовта што вие ја... Да, да, и ќе се вратат, ќе праша кога ќе праиш такво јадење. Поготово прошлата недела му направив пиперки полнети и кога дојдоја, рекоја, многу беа убави, ама ни фалеше уште галек бред. Уште да имало лепче со лукче. Му викам, не е касно, другиот пат ќе направиме и... Нема проблем тоа, за вас, да. Добро, тоа... кога имате гости вака, дома, за вас проблем нема никакво? Нема проблем. Кујната е тука. Кујната е тука, рацете се тука, само работе. Ете така, двата дела ги направивме уште на по пет. И сега земаме сукалото и намачкуваме малце масло на работната маса. За по-добро да се сучи и земаме сукалото, сучиме фора. Така. Сучи кората на танко. Така. Не очекува фолку долго време да толку работа, да, да. Доста работа има, доста време. Не е важно како е те, кога ќе влезе во тепсијата, ќе се исправи. Крајниот резултат е важен. Да, да, да. Е, сега ја земаме намрсената тепсија и ја ставаме првата кора долу. Ако ќе ставиме во тепсијата, се излагара округла и ја намачкуваме со пата. Така ја намачкуваме неа со пата и продолжуваме со следната кора. Би сакал сега да ве запрашам, додека ја правите наредната кора, кажете ни нешто повеќе околу вашата фамилија. Кога дојдовте во Австралија? Јас сум дојдена на 11 август 74 година. И датумот го памтите дури? Да, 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 морам да го памтам датумот, пошто тогај мажот ми е роден. На родениот денот са роден. Да, баш убаво. Да. Колку дечина имате? Два синој. Едниот ми е 37 години, другиот е 25. Женети се? Не се женети, работа со мене. Добро, ја ставивте сега и другата кора? Еве, четвртата кора се стави сега, пак ја помачкуваме и идиме кон петтата кора.
првиот дел. Така. Исто на секоја кора. Ставаме малце масло на работната маса, за да се сучи подобро. И што побрзо. И тестото кисни. Ете така, ги ставивме сите пет кори. Тука. И сега почнуваме да ги сечиме. Сечиме. Не одиме до крају. Зошто? Зашто да не се расцепа. Одиме повнатре. Ја сечиме така еднаш. После на четири. Па ти се прави крст. Така? А потоа ја сечиме уште на четири. Така? Значи сега една звезда. Тоа е лесно, да. Ке дојде како македонско сонце, нешто така ми гледа. Некако слично. Ето, така, ја пресекуваме и кога ги досекуваме, почнуваме самите парчиња да ги враќаме назад. Така. Сите парчиња се враќа назад. Се оформи она што го бараме од покачата. Значи треба да се има и трпеливост кога ќе се. Да. Си подпевнуваш по некоја песна, вака да го праш? Некогаш, али не секогаш. Треба се концентрираш. Повеќе сум на играње, него на пеење. Ете така, ја оставаме настрана. Сега продолжуваме со истата процедура. Правиме исто пет кори како претходно, само овие кори не ги сучиме танки колку другите. Ќе бидат малце помали за во средината. Така. Ја ставаме на среда првата. Крената. Исто ја помачкуваме со тата. Така. И продолжуваме со втората кора. Сега дојдовме до петтата кора. Петтата кора не ја мачкаме. Исто пак продолжуваме со сечење. Само овие кори ги сечиме, место на 8 ги сечиме на 6. Веќе ги сековме, исто како предходното, ги вртиме назад. Го подкреваме првиот дел, отворите, и притискаме надолу и ги завртуваме другите кори нагоре.
другиот дел го сечиме исто на 3, не на 5. И правиме мало топче. Така, само малце. Плескаме, го ставаме во средината, едниот дел. Го помачкуваме. Потоа ставаме уште едно парче. Така. И од помалото парче правиме мали топчиња. Ова е украсниот дел, така? Да. И ги редиме на неа. Сакам да те прашам, како вака точно испадна доволно да има и за украсниот дел? Се имали случајно некогаш да не достигаат малку некои работи за украсниот дел? Ако правиш прв пат, втор пат, може или да не достигни, или повеќе, ако ќе го работиш истото повеќе години, повеќе пати, кој ќе го правиш, раката е научена на секоја мера и излага све потоа. Значи се е до осетот на раката? Да. Ето така, сега последните топчиња ще ги ставаме, ја земаме ножицата и само ги сечиме. Ами 4. Така, не е важно како ги сечиш, тие кои ќе скисна и си се отвора како малецки руши. Така. И последно ја премачкуваме со водата. Много. Што нема. А исто тото. Мачкуваме со јајце. Јајцето зошто тоа е за? Јајцето го мачкам јас пред да ја ставам да кисни. Некоја мачка од кој ќе скисни. А која е уловата? Пред печење. Уловата е што кој ќе скисни пога